Утре ќе се одржи вонредна средба на штипските стечајни работници. Ги повикувам сите стечајни работници да дојдат на состанок вторник на 25-ти во 10 часот во општината во големата сала. Ќе дојде и лидерката Лилјана. Повеќе информации на состанокот ќе имаме. На средбата ќе се дискутира за новиот предлог закон кој на ниво на држава треба да опфати дополнителни 1600 стечајци. Со него се опфаќаат и оние работници кои биле избркани од работа, но и оние кои самоволно ја напуштиле. Усвоивме предлогот на закон за материјално обезбедување на невработените лица поради приватизација на претпријатија со доминантна сопственост на државата. Се работи за онаа категорија наши сограѓани, стечајни работници, се овозможува дополнително обезбедување на уште 1600 невработени лица од оваа категорија наши сограѓани. Знаете дека оваа категорија наши сограѓани со децении имаат проблем генерално во општеството да се социјализираат после тоа што им се случи во минатото. Во источниот регион, овие законски измени се надеж за околу дополнителни 500 стечајни работници.